Кој ги крши клупите, вади заштитните столпчиња и превртува кантите за отпадоци. Во Штип повторно вандализам. Според мнозинство анкетирани граѓани, на скала од 1 до 10, ваквото однесување го оценуваат под нулата. Едногласни пред нашите камери дека ваквите случаи се претежно предизвикани од младите кои до ноќните часови шетаат по улиците. Додава дека ситуацијата е загрижувачка, особено фактот дека немаат домашно воспитување. Од нашиот џеб. Не, во младите, кај им се да извадат и донесат дома. 1 до 10 колку? 1, нула. Млади или стари го прават? Млади. Млади. Дали во универзитетот, дали дрогирани, дали се и свашта, дали пијани. Што ќе прават? Спијат до 12 сатот, после излегува, шетаат и тоа е, не друго, што ќе работат? Ама апсолутно ништо немат младите интерес денеска, у денешно време, интерес нема. За жал, лично мое мислење, системот и домашното воспитание. Граѓаните и понатаму се децидни, само казните се спасот за ваквиот неред. Не култура, не се културни народо и тешка работа, не знам што. На кое ниво ни е културата од 1 до 10? На нула. Нема, култура немаме. Казни, и тоа високи казни. Може и затвор. Стигне. Родителот не е виновен ништо за тоа. Он сам треба да си е паметен и свесен дека не треба тоа да го прави. Инаку граѓаните дополнително додаваат дека младите се помалку своето слободно време го користат за едукација. Не посетуваат кино, не одат на концерти и ретко посетуваат културни настани. Велат, времето во кое немаат што да прават е потрошено за предизвикување на вакви нереди.